Иван Минов, студент на земјоделскиот факултет, на која година и на која насока? Трета година на земјоделски факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, насока полјоделство. Со свој колеги учествуваше на прв пат на агрономијада како представник на Универзитетот Гоце Делчев во Нови Сад. Така, кој е искуството од учеството там? Во Будва. Во Будва, добро. Во Будва, значи прв пат како студент на Универзитетот Гоце Делчев во Штип учествував на една прекрасна манифестација со една група од 20 на колеги од нашиот универзитет. Се надпреварувавме во повеќе области. Една од областите во кои што јас се надпреварував е градинарството и полјоделството, во кое што го освоив првото место, значи највисоко рангирање во мојата област. Јас сум презадоволен од оваа манифестација. Имаше премногу студенти од многу држави од поранешна Југославија. Би сакал да порачам дека оваа манифестација треба да стане традиција за нас, студентите на земјоделски факултет, и секоја година да се пријавуваме и да учествуваме и секако да освоиме уште подобри, да постигнеме подобри резултати. Значи имаше многу учесници од многу држави. На кој ниво беше и соработката, колку тие знаат за Универзитетот Гоце Делчев, колку значат и тие познанства со самите студенти и професори од други факултети? Па така, ова е една одлична манифестација во која што споделуваме многу искуства од нашата област, многу идеи, размислувања, што би додал? Ке се сме тука, не се ке само ти смисли, не ке комутира Саши. Добро, може да ни кажеш само кои други награди ги освоја нашите студенти, имаш тој податоци? Така, освоивме во областа на градинарството и полјоделството, како што кажа, в прво место, во областа на винарството освоивме трето место, исто така во имавме презентација на труд, кој што исто така заврши од трето место, и освоивме прво место во областа на сточарството. И која е твојата препорака до студентите за воиднина? Дали треба да пропуштаат вакви работи? Колку е важно да се пријавуваат и да учествуваат? Па важно е самиот факт дека со твоето учество, со твоето освоено место допринесуваш, имаш еден мал допринос во самото промовирање на нашиот факултет, е прекрасно чувство, и го порачувам на сите да се пријавуваат на вакви манифестации.